Благодарам, Димков е малку сега возбуден во секој случај. Соборењето сме долго време. Јас, Горан, ако дозволите, прв да ви честитам. Мислам дека во прави раци ова што го правите за борењето, на некој начин го заслужувате. Признанието од цела, врачен директно од Расте на Цено, Ценов, мислам дека заслужува внимание, со почет. Јас верувам дека и македонското борење и вие ќе имате можност да правиме уште поголеми правенства, уште поголема пропаганда за македонски спорт и борењето. Во секој случај честитки до вас, честитки до Чедо Николовски и до Любчо Јанев. Да, Чедо Николовски е во председател на организациониот одбор на Европското првенство и председател на Борачката федерација на Македонија. Любчо Јанев е еден од нашите двајца, тројца, можда најдобри суди во историјата на македонското борење, кој што бил на сите најголеми надпреварувања, така што да се биде дел од такво нешто, секоја чест. Любчо Јанев е еден од подобрите суди, тој бил на две олимпијади и со тука и нашиот познат суди, признател на судиите, Стојан Колев, исто така многу квалитетен. А тука имаме и многу други суди кои го задолжиле македонското борење. Меѓутоа во секој случај не само за Любчо, ова е признание за целата судиска организација во Македонија. Да се концентрираме на она што се случува на Душекот Б, таму 1 минута 11, 12 секунди веќе трае борбата меѓу Хебер од Германија во црвен дрес и Пелијанка од Романија во син. Нема поени, германката се обидува нешто поактивно во овие моменти. Зад противничката и освојава два поена. Тоа што е видливо на стартот на акцијата, сега обид да продолжи, така е. Уште два, четири и продолжува. 6-0 веќе. Може би да беше некаде по-на средината на... Да, ќе беше и крај. Може би крај ќе беше. Не. Е, да, 7-0. Заради пасивност. Уште еден поен, значи 7-0 за минути 46 секунди. Тоа е тој карактеристичен ауфразер или носење преку мост. Една техника која е многу силна и карактеристична за партер позиција. Е, уште едно. Тоа беше многу атрактивно што го направи германката Нина Хемер. Имаме можност да ја видиме пред половина час како на сличен начин тренира со барем 15 килограми потешка своја сонародничка.